Добро, значи, денеска знаевме со каков противник се соочуваме, наш добро познат и од претходните натпреварувања. Се работеше за квалитетен противник. Мислам дека ние во првото полувреме некако како во грч да игравме, но во второто полувреме некако се поклопија коцките, ги консолидиравме своите редови, најпрво во одбраната и на крај рутински ја довршивме задачата и извојувавме победа. Па добро, значи, оваа победа, ние на секој натпревар одиме со позитивен став. Значи, на секој натпревар одиме за победа, така беше и на овој натпревар. Значи, реално беше да се очекува од наша страна и да се оди на победа, тоа и го остваривме, мислам дека максимално заслужено. Исто така сакам да им честитам и на противниците за фер и коректната борба и ете, заврши како што заврши. Да, следниот натпревар е веќе во недела со Словенија, значи, најтежок натпревар за нас во групната фаза. Сите натпревари беа, значи, да се обезбеди што подобар пласман, тоа се заврши, значи треба да ги заборавиме тие натпревари што ги одигравме, веќе во недела не очекува еден тежок меч, посебен да не кажам, така да знаеме за каква репрезентација се работи, имаме еве сега ден одмор и во недела ќе размислуваме за нив.